Со цел младите се охрабрат и поактивно се вклучат во развојот на туризмот и бизнис логистиката, денеска во Штип се одржа деветата меѓународна научна конференција. Претставници на институции, професори и студенти од Универзитетот Гоце Делчев Штип разговараа за предизвиците и новите можности за унапредувањето на туристичкиот сектор. Од источнопланскиот регион Штип истакнаа дека туризмот е важен двигател на економијата и најавија реализација на проекти за развој на регионот. Оваа научна конференција споделивме доста искуства кои што се корисни за секоја институција. Заклучивме дека сите институции, образовните и нашата институција како центар и приватниот сектор се поврзани на некој начин за развој на туризмот и во регионот и во државата. А ние како институција која што се грижи за регионалниот развој во регионот и поврзува 11 општини, споделивме дека една од главните точки со кои што се занимаваме и каде што планираме да реализираме проекти е туризмот, бидејќи туризмот е гранка која што индиректно или директно поврзува повеќе подгранки и е еден двигател на економијата во регионот и во државата. Така да се надевам дека од оваа конференција сите добивме некои идеи. Деканката на Факултетот за туризам и бизнис логистика Наташа Митев порача дека кај студентите е потребна поголема храброст, иницијатива и мотивација. Од конференцијата беше заклучено дека преку заедничка соработка може да се создаде подобра туристичка понуда и поразвиен регион. Она што произлезе од дискусијата е тоа дека ние сме на прав пат, ги имаме соодветните предмети во нашите студиски програми. Она што недостасува е малку храброст од студентите и мотивација да го превземат чекорот и да сгрешат. Да грешат се додека не се погоди некоја работа, барем тоа беше препораката од панелистите, и потоа ни недостасува само репетиција. Не секогаш иновацијата е она која што се исплаќа на крај. Ни треба плюс уште повеќе уникатни искуства кои што локалциве, локалното население може да ги креира, да ги нуди како производи на пазарот, бидејќи Македонија е богата со места, луѓе кои што имаат уникатни хоби, имаат уникатни професии, занаетчии и слично. Ако ги инволвираме нив повеќе во сето ова кое што го градиме како еден пакет туризам, ќе добиеме уште побогата палета на понуди за странските и за домашните туристи. Од конференцијата порачаа дека туризмот може многу да придонесе за развој на регионот и државата. Сите се согласија дека со повеќе соработка, нови идеи и поголема вклученост на младите може да се направи подобра туристичка понуда.